Dobar den na site. Денеска сме сите заедно обединети во борба против ова лоша болест која што ги напаѓа жените. Ова е болест која што не им се случува само на другите. Присутна е во многу семејства, присутна е во цела Македонија и сакаме да поддржиме, да се зголеми знаењето, активноста на сите жени во борба против болеста. Меѓутоа, едно е што е проблем тешката болест. Многу луѓе во Македонија немаат пари воопшто да си приуштат себе си здравствена помош. Затоа главниот акцент во програмата на Социјалдемократскиот сојуз го ставивме на здравствена политика во која сите оние кои што се сиромашни, постари од 65 години и деца до 14 години ќе бидат ослободени од секакви плаќања во здравствениот систем. Тоа ќе значи дека секој оној кој што не може да си го дозволи било кој третман за било која болест, ќе може истиот да го добие на државна сметка. Се разбира дека дополнителните мерки кои што ги предвидуваме е зголемување на бројот на мамографи, конкретно за болеста која што ги напаѓа само жените. Меѓутоа, исто така и одреден број на мобилни амбуланти кои што ќе бидат присутни во средините каде што здравствената заштита е многу далечна. Има голем број на македонски села, па и помали општини, каде што жените не можат да ја добијат ни минимум здравствената заштита и заради тоа, бидејќи не се работи на превентива, бидејќи не се информирани, бидејќи немаат лекар кој може да го тестира тоа, се главна жртва на ракот на дојка. Благодарам.